Можете ли да ни кажете во текот на истражувањето колку институциите беа транспарентни, односно колку од нив ви ги дадоа податоците кои што ги побаравте од нив? Истражувањето, иако, да кажам, Центарот за граѓански комуникации функционира како невладина организација што 2005 година, значи имаме долго искуство во подготвување на вакви истражувања, сепак ова конкретно ги надмине и нашите, да кажам, најпесимистички очекувања во однос на должината на трењето, затоа што се покажа дека предпријатијата, 30 најголеми државни предпријатија, како и нивните основачи, а тоа се владата, градот Скопје и 10 општини, всушност не ги обезбедија бараните податоци веднаш и навистина долго траеше процесот на убедување на овие институции да ни ги дадат податоците. На крајот дури дел од податоците не беа обезбедени, затоа што во овој процес ја немавме на страна комисијата, на наша страна комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информација од јавен карактер, бидејќи оваа институција од најминатата година нели не е во полн состав и не може да одлучува и да го штити правото на пристап до информација од јавен карактер, така што на крајот ова истражување го заокруживме без да ги имаме податоците за биографиите, искуствата на дел од членовите на управните надзорните одбори на 30 предпријатија кои беа предмет на ова истражување. Кои се се најде на овие листи на членови на управни и надзорни одбори? Нидовте ли на добро познати партиски кадри? Прво да објаснам дека станува збор за истражување во кое ја баравме документацијата и од 30 најголеми државни предпријатија и од нивните основачи, која требаше да ни покаже каков е процесот и како се одвива изборот на членови на управните и надзорните одбори. Прво да констатирам дека се покаже дека всушност не постои некаков натрешен документ или процедура врз основа на која се прави селекцијата на членовите на управните и надзорните одбори. Второ, секако дека самиот чин на нетранспарентност на изборот на членовите на управниот и надзорниот одбор доведува до ситуација да се прашувате кој тој што ги составува, нели овие листи и кои ги доставува тие предлози за на гласање во владата или во општинските совети или во советот на градот Скопје, така што дефинитивно заклучуваме дека списоците не се составуваат во самите институции, туку можеме да предпоставиме дека се составуваат во партиските кругови. И од тука не изненадува што овде можеме да видиме многу лица за кои е под знак прашање колку се навистина компетентни на вистинското место, бидејќи имавме луѓе кои се собственици на златарски дуќан, раководители на бензинска пумпа, многу секретари на училишта, многу педагози, психолози и така натаму, а сепак доминантен дел од овие државни предпријатија се комунални, а потоа се од некои специфични дејности како што е електричната енергија и слично, така што ќе се согласиме дека овие, да кажам, работни искуства или профили на луѓе навистина не се на вистинското место. Предпоставуваме дека нивното, да кажам, обележе секако е некаква партиска припадност која им ги обезбедила овие позиции. Во истражувањето заклучувате дека голем дел од кадрите се партизирани затоа што институциите немаат документ врз основа на кој го вршат процесот на селекција и избор на кандидатите. Каде се дупките во овие процедури? Да. Законот за јавни предпријатија врз основа на кој се основани јавните предпријатија и Законот за трговски друштва врз основа на кој се основани па акционерските друштва во собственост на државата како што е АД Електрани или МЕПСО, не ја прецизираат постапката за избор. Само се наведува кои услови треба да ги исполнуваат членовите на управните и надзорните одбори на овие предпријатија, но не и самата постапка како се врши изборот на членовите. Кога станува збор за директори, директорите се одбираат по пат на јавен оглас. Во однос на управните и надзорните одбори не се наведува нели каква е процедура, дека има обврска законска да се објави оглас, да се направи некаква селекција, можеби интервјуа или слично. Отука ние имајќи предвид оваа законска да кажам дупка или можеби нерегулирање на овој аспект, сакавме да видиме како тоа во пракса се одвива и дали можеби во пракса самите основачи како владата, градот Скопје, другите општини тргнувајќи од Битола, Велес и така натаму дека можеби они имаат развиено некои свои процедури за тоа како избираат кои конкретно луѓе ќе бидат носители на овие функции, за жал се покажа дека никој од нив ги нема овие процедури. Голем број од јавните предпријатија не доставиле ниту биографии за членовите на управните и надзорните одбори. За кои јавни предпријатија и нивни основачи станува збор? Па еве, јас би го издвоила, например, како интересен примерот со градот Скопје. Во примерокот од 30 најголеми државни предпријатија се најдоа 5
предпријатија основани од градот Скопје јавни и за сите пет не ги добивме биографиите на членовите на управните и надзорните одбори со образложение, овде ги имаме имејловите и документот доставен од градот Скопје во кој се вели дека сите тие доставиле изјави до Советот на градот Скопје во кој не сакаат нивните лични податоци да бидат изнесени и дадени на трети лица. Ова апсолутно е погрешно толкување на Законот за слободен пристап до информација од јавен карактер. Прво, да зборуваме за транспарентно и законско работење, биографиите на членовите на управните одбори, на членовите на управните и надзорните одбори треба да бидат објавени на веб страната на самите, да кажам, предпријатија. Прво, еве, во ред тоа не е направено. Кога ги бараме, апсолутно сме требале да ги добиеме, бидејќи во нив нема никакви лични податоци на кои се повикува Советот на град Скопје. Личен податок е, еве, да ја објаснам на јавноста, е матичниот број на едно физичко лице и неговата адреса. Немаш името и презимето, биографијата, предходното искуство, нели, што ќе возможи проверка на јавноста дали некој лица на вистина се на вистинското место, нели, да бидат лични податоци. Штом некој се нафатил да биде носител на раководна функција во институција каде парите се на граѓаните, не можеме да говориме дека неговото име и презиме или неговата биографија е личен податок. Велите дека има голема разлика во парите што ги добиваат членовите на одборите. За кои суми станува збор? Па разликите, еве јас ќе прочитам, висината на надоместокот за членовите на одборите се движи од 800 денари по одржана седница во Комуналец Прилеп, јавното предпријатие Комуналец од Прилеп, до 27.000 денари месечно, колку што прима председателот на надзорниот одбор на Македонската радиотелевизија. Во листата на, да кажам, вака високи примања на надоместок е секако и акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбени деловен простор, каде што, ако добро памтам, тој износ изнесуваше 24.000. Значи, и се покаже дека предпријатијата користат различен концепт. Некои идат на плаќање по одржана седница, а кај повеќето беше некаков месечен паушал. Иако повторно ќе се сведе на тоа дека просечно, да кажам, предпријатијата имаат по една седница на управен одбор месечно, надзорниот одбор има помалку седници. Има ли надеж дека ваквата состојба може да се надмине, ваквата партизирана администрација? Кои се вашите препораки? Да. Со оглед на тоа што во Македонија има 130 државни предпријатија, чии годишни приходи се движат околу 800 милиони евра, што е повеќе од буџетот со кој располагаат сите единици на локалната самоуправа, вклучувајќи го и градот Скопје, повеќе од јасно е дека работите мора да се менуваат. Со оглед на ингеренциите кои ги имаат членовите на управните и надзорните одбори, секоја, да кажам, централна и локална власт која мисли добро на својата економија и на своите граѓани, се разбира дека мора да го смени досегашниот концепт и мора да се напушти концептот во кој еден државен службеник со звање помлад референт и да поминува ни со една постапка и процедура за избор, а член на управен или надзорен одбор на предпријатие кој има и до 200 милиони евра годишни расходи, да не е предмет на некаква постапка неговиот избор. Значи, работите мора да се менуваат, отука ние предлагаме да се донесе подзаконски акт во кој ќе се унифицира изборот на членови на управниот и надзорниот одбор, онаму каде што има двостепен систем на управување, да напоменам дека дел од акционерските друштва имаат едностепен систем на управување, што значи одбор на директори, и за сите нив да се регулира една процедура која секако би била предмет на дискусија. Нашиот првичен предлог е да биде да се објавуваат јавни огласи за членови на управни и надзорни одбори и одбори на директори. И потоа, нели, да се прави некаква административна проверка, да се види дали на вистина критериумите кои се бараат согласно законот се исполнуваат со страна на тие кандидати и да се изберат најдобрите на крајот, нели, низ некакво интервју или некој друг вид на проверка на нивните, да кажам, капацитети. Идејата е на тој начин и засилување на компетенциите на управниот и надзорниот одбор да се овозможи да се подобри квалитетот на услугите кои ги даваат овие државни предпријатија на граѓаните и секако да се подобри нивната финансиска кондиција. Да напоменам дека во моментов со партнерска организација подготвуваме и длабинска анализа на финансиските извештаи за 2018 година на 30 најголеми државни предпријатија, па на тој начин низ, да кажам, сите овие три значени аспекти од работењето на државните предпријатија ќе излеземе со дополнително со препораки и барања за промена, верувајќи дека и финансиските резултати кои не се нималку поволни ќе го засилат притисокот врз носителите на власта дека овде мора да се менуваат работите.
дали откривте случаи на судир на интереси? Дали е јасно пропишано кој не смее да биде член на овие одбори, а е дел од јавната администрација? Па мислам дека генерално не можам да кажам дека ние наидовме на ситуација каде што имаше некаков директен судир на интереси. Навистина е прашање и ние како организација, јас и моите колеги истражувавме да видиме дали негде, да кажам, во другите земји од соседството и земји членки на Европската унија е забрането во управните и надзорните одбори да членуваат вработени веќе во државната администрација, како што е случај кај нас, видов дека постојат, да кажам, мешан и комбиниран пристап, така што може би ова прашање кои вас ви се наметнува, да кажам, дали постојат судирни интереси, ако веќе државата еднаш ви платја за едно работно место, вие повторно сега се јавувате како член на управен или на надзорен одбор, може би е потенцијален некој судирни интереси, или ако собственик на фирми, или ако сте адвокат или слично, значи може би и тоа треба да се земе предвид, да се види, да се истражат соодветно, да се спречат потенцијалните судирни интереси и може би да се размисли дали државен службеник треба да биде дел од раководните структури во државните предпријатија. Токму ова лето премиерот со така наречената метла опфати, односно разраши голем број на членови на управни надзорни одбори и постави нови. Колку овој процес беше транспарентен и дали евентуално би бил дел од некое ваше идно истражување? Пак ја кажам, нејасни се и критериумите врз основа на кои тие луѓе ги добиле позициите како членови на управни и надзорни одбори во државните предпријатија, така да апсолутно мислам и јавноста, и јас сум дел од таа поширока јавност, немаме никакви сознание врз основа на кои критериуми, да кажам, и сознание е направено и нивното разрешување, секако тоа е слика која треба во иднина да ја менуваме заеднички.